Добар ден, драги ученици! Добре дојдовте во е училница по предметот ликовно образование. Јас сум наставничка Сандра од основното училиште 11. Октомври Скопје. Наставна содржина на овој час е градација на тонови и бои. Боја, мешање на бои и кат. Мотив, промени во природата, сликање по доживување. Што треба да научите на овој час? На овој час ќе се запознаете и ќе користите нови поеми и термини од ликовната уметност. Ке ги научите односите на боите и тоновите и ќе создадете представа за колористички појави во природата и уметноста. Ке користите компјутерска техника за ликовно изразување. Сите уметности ги препознаваме според некоја специфичност. Музиката според звукот и мелодијата, книжевноста и театарот според зборот, балетот според играта. Сите уметности се изразуваат со нешто специфично, така и ликовната уметност. Изразот на ликовната уметност го викаме ликовен јазик. Ликовниот јазик е многу лесен за совладување. Тој се дели на ликовни елементи и ликовни принципи. Ликовни елементи на ликовниот јазик се линија, боја, тон, текстура, насока, големина и форма и простор. Ликовни принципи се контраст, ритам, хармонија, рамнотежа, градација, пропорција, единство и композиција. На овој час ќе зборуваме за ликовните елементи боја и тон и за ликовниот принцип градација. Бојата ја среќаваме на секаде околу нас. Се што постои на светот има боја. Бојата ја гледаме само кога има светлина, природна или вештачка. Без светлина нема боја. Тонот значи посветли и потемни бои од една иста боја. Тој лесно се добива со мешање на бојата што ќе ја одбереме со црна и бела, но и со мешање на други бои меѓусебно. Не постојат тонови за црната и белата боја. Тие секогаш остануваат со ист интензитет и не можат да се добијат со мешање на ниту една друга боја и заради тоа некои сметаат дека црната и белата боја не се бои и не се вметнати во спектарот со бои. Тонот е дел од бојата. Од една боја можеме да добиеме многу светли и темни тонови. Тонот е количество на светлина во една боја. Например, ако на зелената боја и додаваме бела боја, ќе добиваме се посветли тонови од зелената боја. Ако пак на зелената боја и додаваме црна боја, ќе добиваме се потемни тонови од зелената боја. Градација може би е нов збор за вас, но со него учиме како во ликовната творба постепено се менува бојата, тонот, линијата и другите елементи. Се што не обкружува постепено се менува. Ноките постепено преминува во ден и обратно. Растенијата постепено се развиваат, бебето постепено расте и се минува се до староста. Сето тоа се случува постепено и полека. Тонот може да премина од посветел кон потемен постепено, бојата жолта постепено да премина во зелена, па сина, потоа кон виолетова се до црвена. Градацијата на боите најчесто може да се забележи кај спектарот на бои. Кога нештата постепено се менуваат, од една состојба во друга, од една положба во друга, тоа се вика градација. Овој принцип на ликовниот јазик ни покажува дека секој ликовен елемент може постепено да се менува од една во друга вредност. За да прикажеме градација на тонови и бои, инспирација можеме да добиеме од природата и промените во неа. Сите вие снимале прочетка во природа и сте се восхитувале на нејзините убавини. Кога сме на повисоко и во видик имаме високи планини, можеме да забележиме колку се подалеку, толку посветлини се чинат. Тоа можеме да го примениме во нашиот цртеж и на тој начин да создадеме ликовна творба во која ќе употребиме градација на тон на сина или зелена боја. Уметниците во своите слики со градација на бојата и тонот ни покажуваат илузија на просторот во прикажување на природата. Како што забележувате нова слика, она што е најблиску до нас е со најтемна боја. Колку се подалеку планините, толку тонот на сината боја е посветол. Така се создава илузија на просторот. Ова се уште неколку примери за градација на тон и боја во природата. Зајди сонце, планини и згреј сонце. Бидејќи на овој час, ликовната творба треба да ја направите користејќи ИКТ, јас малку истражував и најдов веб страна на која можете да цртате, а потоа вашиот цртеж можете да го зачувате како слика и да го испринтате за да го додадете во портфолиото по ликовно образование.
Го отварате преварувачот кој го имате на вашиот компјутер и ја внесувате следнава адреса: kidmons.com. Кога ќе отворите страницата, се појавува вашата подлога за цртање на латките со кои можете да цртате. На палетата со бои, од левата страна, одберете ја бојата и нејзините тонови од најтемна до најсветла, за да ја исполните палетата со потребните тонови. Потоа, од алатките на десната страна, одберете со што сакате да боите. Да ги објасниме алатките. Палета со бои, четка за бојање, четка за сликање, мрсна боичка, фломастер, молив, боичка, темперна боја, спреј за графити, гума. Ако сакате да го избришете последниот чекор, тоа го правите со свитканата стрелка. Зелените копчиња со плюс и минус служат за зголемување или намалување на врвот на алатките за цртање. Ако не сте задоволни од цртежот и сакате да почнете од почеток, тоа можете да го направите со кликање на корпата за отпадоци од левата страна. Ова е пример од слика нацртана на оваа веб страна. Кога ќе завршите со цртање и сте задоволни од вашата работа, зачувајте ја сликата на вашиот компјутер со кликање на иконата за зачувување. Ви посакувам пријатна и успешна работа!